90-та година се организира светското фудбалско првенство во Италија. Сега ова е емоцијата спрема Балкан. И тогашниот претседател на клубот Ванчо Ѓоргиевски организира патување на два автобуса на спортски работници, фудбалери и новинари од Македонија. Мене ми викаат од Нова Македонија: „Не може да одиш, нема кој да работи.“ Ја пак кај генералниот директор. „Директоре, ја, викам, работев тогаш 90 дена, викам, за кој, викам, зошто работев? Овие не ме пуштаат до.“ „Кај не те пуштаат?“ Викам: „На светско првенство во фудбал во Италија.“ „Кој не те пушта?“ „Ама, викам, не ми дава.“ „Не се секири.“ И ме пуштија 15 дена, ама пишуваше: „Нова Македонија не сноси нула трошоци.“ Тоа беше услов. Одам ја кај Балкан Стококомерс, викам: „Овие ме пуштија, не ми дадоа пари.“ А првата тура Балкан Стококомерс комплетно ја покри. И доаѓа Љупчо Николовски Фуфо, славниот Далмет Фу. Да. Беше управа на Балкан. А бевме пријатели веќе. Многу ме сакаше. Јалчо доаѓа на стадион кај мене. Викам: „Како бе?“ Доаѓа кај мене. „Колку пари е тоа ти требаше да одиш?“ Викам: „Ја прашав у Компас Херц, викам, и ми кажа, како сега да речеме, 3000 евра.“ „Добро.“ И Фуфо вади една кожна ташна. Вака, кожна ташна, банкноти, трупови. И ги става парите на маса.